Поздрав, фамилио, јас сум Никикс, добро дојдовте во новото видео. Денеска, луѓе, правиме многу поразлично видео, а денеска правиме скеч каде што денеска изгледа ќе го искршам мојот телефон. А реално, така да, луѓе, ова ми е прв скеч, порано сум правел некои глупости, мада не биле нешто најсериозно, а ова сериозно телефонов ќе го направам сигурно сол. Така да, ето, лајкните доколку имате и вие некој другар, пријател, нешто што ви е, што има скршен телефон, што има таблет, едно друго, така да може да се согласиме заедно, еве сега ќе го искршам јас мојов телефон. Така да денеска скечот е кога телефонот ќе ти падне. Така да, ајде да видиме. Прв тип за денеска е тоа што ќе ти падне телефонот, несакајќи, едноставно не си внимавал и ништо не му се случило на телефонот, а нели ти паѓал и ти креваш узбун. А мој ти нов да ти е телефонот, така да, ајде да видиме како изгледа тоа. О, сега ќе снимам некое видео и чекај да пишам на едно другарче мое. Е, што му се случи на телефон? Што му се случи? Дали е жив? Дали работи телефонот? Дали работи? О, фала Богу е добро. Чекај, дали работи тачов? Добар. У, срцево ќе ме настанеше. Океј, втор тип е каде што телефонот ќе ти падне, а нешто сигурно му се има десено. Дали е гребнатинка, едно друго, важно, му се има нешто десено. Ајде да го видиме и тоа. О, да легнам се малце. Малце мора да легнам. Јао. Јао. Дали го скршив се телефонот? Каков ми е овде? Каков е овде сега искршен? О, шо направи бе, леле. Абе, ко не внимавам бе, како не го фатив бе за малце. Океј, трет тип за денеска е каде што телефонот ќе ти падне, а насреќа, сосем насреќа ќе го фатиш. Не знам како, ама важно ќе ти падне некако телефонот и насреќа ќе го фатиш. Ајде да видиме како изгледа и тоа. Ај, легнам малце. У, како го фатив насреќа. У, сега ќе паднеше, ќе го искршев, ќе го направев парче. Колку имам само среќа. А, мора тоа да му го кажам на другари. Океј, за денеска четврти по ред е каде што телефонот ќе ти паднит, а за милиметар не си го спасил, така да сигурно е нешто трагедично. Ајде да видиме. О, шо е надвор, ајде да поминам за едно 20 минути. Океј. Еј, како не го фати? Чекај. Како не го фатив овде? Значи, малце колку ми фалеше, пардон, ами, колку сум бе глуп бе, го искршив телефонов, требаше да малце со ногава бе, леле, не внимавам бе, леле, бе, леле. Леле, ќе се искршам бе. О, колку малце фалеше да. Еј, глуп мора, колку сум бе, леле бе. Значи, малце само да ја мрднем ногава, ќе се спасеше телефонов. Ќе се спасеше телефонов за малце. Петти тип, а и последен, значи, за денеска е најтрагедичен, така да. Значи, кога се фалиш дека ти е нон-стоп, значи, она, знаеш, го купиш телефонот, па последна година ти е здрав, уште ти, и се фалиш, и накрај ти паѓат и сето во вода, ој, така да го кршиш, нели, и парче. И немат повеќе фалење дека ти е здрав телефонот. Така да, ајде да видиме и како тоа изгледа. Да, бе, да, уште LG-то го имам. Многу, многу ме служи, брат, ме користи многу LG-то. И не го имам дури искршено и. Еве сега, брат, ќе седнам така малце и тоа. Многу убав да си го земеш, нема да се искрши. Нема да се искрши, значи. Да, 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 иде поздрав. Ај. Е, сега најде да се скрши. Се фалев, се фалев дека нема да се скрши. Сега најде да се скрши. Ајде, која несреќа, сум баксус, човече. Сега најде се скршит, после толку време, една година го имам и сега најде се скршит. Како му кажав бе на овај другар, ове, леле бе. Тој ме натера, ме има ту борачена овде. Море. Така да, луѓе, еве, конечно да го завршиме и овај скеч. Јас се надам дека ви се допадна. Оставете лајк, оставете сабскрајб. Ако сакате уште скеч, отприлика 50 лајкови ви барам. Да имате и некој скеч друг, значи, пишите во коментар каков друг скеч да имат, доколку ви се допадна. Така да, јас немам повеќе што да кажам. Лајкнете, сабскрајбнете и рапапа, па и ра.